Добро вечер на сите. Многу ви благодарам што во овој 22 август го споделивте со нас, со нашето семејство, меѓутоа и со вас, со граѓаните на Велес, со кој Ангел живееше, работеше, твореше и остваруваше, живееше тука, но сегде патуваше, одеше во странство, ја носеше Македонија сегде и сегде ја пласираше. Многу, многу дела остави, тие дела не треба да стојат во неговото депо, не задолжи и фамилијата моја, моето семејство, се заангажиравме да одбележуваме, да продолжиме по неговиот пат. Делата не смеат да стојат во депо, треба да се излагаат и народот, светот, луѓето што чувствуваат, што сакаат уметност, треба да уживаат во неа. Уметноста е да се ужива. Во оваа пригода би сакала да напоменам, да ги спомнам многуте соработници кои што Ангел ги имаше за својот работен век. Имаше доста, имаше доста мецени, прави мецени. Еве, управо пред малку дојде ќерката на Оливер Дудевски, тој е еден од поновите млади мецени на кој што многу му помагаше на Ангел во неговото творештво. Уметникот може да твори, меѓутоа без помошта на своите пријатели, мецени и сограѓани не може да продолжи понатаму. Можам да ги спомнам, ќе почнам од првиот градоначалник на Велес, тој е Сокол Танев. Тој многу соработуеше со Ангел. Редовно ги посетуваше неговите изложби. Потоа, можам да кажам, голем љубител на творештвото на Ангел Петров беше и докторот Поп Стефанов, исто така починат. Меѓутоа, директорот на Киро Чучук, Благој Христов, директорот на Трајко, на Лозар, Трајан Николовски, многуте градоначалници, Стево Ќулумов, Аце Коцевски, Јордан Николов, не знам, да не пропуштам некој, меѓутоа, еве и денес голема поддршка добив од општината Велес, посебна благодарност на Колев, господинот Колев, сегашниот градоначалник, кој ја поддржа оваа изложба, оваа идеја да се отвори, да се одбележи еден ваков момент, едно сеќавање за уметникот кој што работеше и го сакаше Велес. Имаше прилики да се преселиме во други места да живееме, меѓутоа он никој пат не сакаше да помисли дека треба да го напушти Велес. Велес го носеше во душата, во срцето и претежно каде одевме, неговите пейзажи викаат дека тоа се умарнината велешка секогаш го пратеше, не можеше да избега од неа. Он многу дела остави, работеше многу, еве, гледате, самиот концепт на оваа изложба е разноврсен, има портрети, има од минати времиња, од сегашни времиња, актови, коњи, има и многу уште работи што не се излагани, кои што следва да се излагаат. Веруваме дека ќе правиме вакви изненадувања, веруваме дека ќе ви правиме едни вакви убави задоволства, една убава изложба, една убава книга, една убава представа, е убаво задоволство за да се чуе, да се види, да се посети. Една културна манифестација што е необична за градот Велес, меѓутоа ќе почнеме и оваа да се прави комеморативна изложба, ретроспективна изложба, опфатени се по едно-две дела од сите негови фази, од сите негови 62 самостојни изложби, од кои се пола во Македонија, пола во надвор од Македонија и низ Европа. Јас